Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Во тек, на замена со колешката Мартина Прокович Костовска. Денеска ќе се дружите со мене со оглед на тоа дека нема да имаме ниту очи во очи, ниту мој термин во текот на денешниот ден, а додека пак во текот на утрешниот ден пак ќе се дружите со колешката Мартина. Тоа е веќе празничните периоди, пред летниот период почнува, ете, да човек мора да си најде и замена некогаш кога му треба. Во секој случај, во текот на денешното издание на Во тек и сега во првиот дел, а потоа и во вториот, во зависност од тоа, во 12 часот, што ќе ни донесат вестите или што ќе се случи, додека да почнеме со вториот дел, некаде околу 12 и 20 и нешто, во овој дел ќе разговараме за три теми кои што ви ги предлагам јас. Првата тема се однесува на тоа, практично се однесува на информацијата која што е потврдена за Македонската информативна агенција, а тоа е дека премиерот Зоран Заев ја прифаќа поканата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски за дуел на телевизија. Потврдија за МИА од владата. Портпаролот на владата Миле Бошњаковски изјавил дека владата постојано комуницира со јавноста на отворен и двонасочен начин преку одговори и прашања, но и дебати и дуели, така што премиерот Зоран Заев е подготвен за ТВ дуел во секое време со Христијан Мицковски. Инаку, премиерот Заев денеска ја започнува посетата на Софија, градот домакин на самитот ЕУ Западен Балкан, кој официјално започнува од утре. На самитот ќе присуствуваат лидерите на државите членки на Унијата и од регионот, а во фокусот на вниманието е најавената средба меѓу премиерите на Македонија и на Грција, Заев и Ципрас, која треба да се одржи утре на маргините на самитот и која, иако беше најавувана како клучна во процесот на решавањето на спорот за името, сепак во последните денови информациите велеа нешто друго. Втората тема за која што ќе разговараме се однесува на протести против одлуката на Бугарската православна црква, односно Светиот Синот на БПЦ, да не учествува на прославата на 1000 годишнината од Ехридската архиепископија. Морав поинаку да ја скратам темата, за да може да ни ја собере и за да може да ја разговараме како што треба. Протести во Софија против одлуката на БПЦ да не прославува 1000 година Охридска архиепископија, а веста вели вака. Денеска во Софија во организација на Фондацијата Бугарска Меморија се одржува протест против одлуката на Светиот Синот на Бугарската православна црква да не присуствува во Охрид на одбележувањето на 1000 години од Охридската архиепископија. За нас ова е антидржавна активност, велат организаторите кои нагласуваат дека се револтирани од ваквата одлука која била донесена во одсуство на бугарскиот архиепископ Неофит. Според организаторите, одлуката од пред два дена е во целост на спротивност со сите досегашни одлуки на Светиот Синот, за тоа БПЦ да и помага на МПЦОА или Македонска православна црква Охридска архиепископија. За ова беше формирана и специјална комисија во БПЦ на чело со митрополитот Киприан, кој беше во Македонија заедно со делегацијата на бугарскиот председател Радев. Инаку митрополитот Киприан на последната седница на синодот на БПЦ гласал за испраќање делегација на БПЦ на прославата на 1000 годишнината од основањето на Охридската архиепископија. И третата тема, не мора многу да ви ја читам во текот на емисијата, доколку ви е потребно и ќе ви дадам повеќе информации, се однесува токму на новите полимерни банкноти од 10 и 50 денари кои што ги заменуваат старите книжни, и веќе старите книжни во стопанството голема е веројатноста и во трговија да не ви ги примаат, затоа што и во текот на вчерашниот ден веќе не се прима старите книжни банкноти од 10 и 50 денари, овие се народски кажано пластифицирани, налик пластифицирани, иако се од полипропилен, и дополнително многу тешко се оштетуваат и да се стуткаат, потоа се враќаат делумно во старата форма, но и се далеку помалечки во однос на големината, во однос на старите банкноти. Така што имаме три, како ви се допаѓаат новите полимерни банкноти од 10 и 50 денари, и тоа се трите теми. 02-60-91-924, 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Доколку има некој на линија, веднаш клучуваме. Добар ден! Токму зборуваме и за книжните банкноти, значи овие информации кои што ви ги прочитав околу трите теми, уште еднаш да ви ги повторам трите теми, дајте режија тема 1. Тема 1 се однесува на тоа дека премиерот Заев ја прифати поканата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски за ТВ дуел,
И токму тоа е првата тема за која што ќе разговараме. Што се однесува пак до втората тема, втората тема се однесува на одлуката на Светиот Синот на Бугарската православна црква да не учествува во прославувањето на 1000 годишнината од Охридската архиепископија, за што се случуваат и протести во Софија за оваа одлука од пред два дена. И третата тема се однесува на книжните пари. Или... Во Република Македонија од вчера во промет влегоа новите полимерни банкноти од 10 и 50 денари. Со тоа, книжните банкноти од 10 и 50 денари престануваат да бидат законско средство за плаќање и ќе може да се заменат само во комерцијалните банки. Полимерните банкноти ќе може да се користат за готовински плаќања, како и за плаќања преку автомати за наплата. Но откако фирмите што ги инсталираат овие автомати во Република Македонија ќе ги приспособат нивните софтвери за да ги препознаваат карактеристиките и заштитните елементи на полимерните банкноти во апоенска вредност од 10 и 50 денари. Основната разлика меѓу овие и книжните банкноти од истата апоенска вредност што се повлекуваат од оптек е материјалот што се користи како подлога за печатење. Хартијата изработена од памучни влакна се заменува со специјална подлога или субстрат изработен од биаксијално ориентиран полипропилен. Новите банкноти на местоводениот печат што сега го содржат книжните, содржат транспарентен прозорец во кој се вградени препознатливи елементи од нивниот оригинален дизајн. Кај апоенот од 10 денари, например, представен е стилизиран цртеж на паун, што впрочем беше и дел од 10 денарката. Додека кај апоенот од 50 денари има приказ на гравура на рановизантиска монета, што исто беше дел од 50 денарката, но сега ги имате и во прозорчето, доколку не сте ги виделе новите пари. Имате можност тоа да го разгледате кога ќе ги добиете, дај Боже што повеќе да ги има. Дали имаме некој на линија? Да, да. Добро утро. Да, добро утро. Бе слушам. Само намалете го тонот на телевизорот и се ќе биде во ред. Уште малку ќе го намалам. Ајде. Еве вака. Битолчанка. Поздрав. 80 годишна. Да сте жива и здрава. Политичар. Добро. Со добро помнење. Mm-hmm. Поздрав до Заев. Mm-hmm. Не се познавам, со Шекеринска сум била на дуел. И ми рече како ВМРовка, да, ја сум од Осливачкото уште, ветеранка. А вие бугарите, значи со ваква реченица се однесе кон мене, прво на годините што ги имам не ја личеше, ова се случи пред епинал, на отворена маса. А сега гледам што се случува. Поздрав до Заев, до Груевски и новиот ќе го видиме како ќе биде. Да размислат дека нити Груевски, нити Заев поќе за премиери во Македонија не ги бива. Нека ги видат грците. Нека ги видат албанците како манипулираат. Треба да се срамат затоа што немаат и животно искуство од политика. На моите 16 години, во втора година гимназија бев во првите демонстрации чето кога затвораа. Ова е срам за Македонија што се случува. Остана една третина се чудат што да и направат, како да е продат и на кого да е продат и со колку да е продат. Ова е срам. Значи, го поздравувам новиот лидер на ВМРО ДПМН, да застани по сите обштински комитети, до еден што е до сега во обштинските комитети, да нема место да влезе. Се нови. Истото и во ЕД. Да се изберат интелектуалци, кадри способни, имаме со политички школи, со се, да не ни се одат младите деца надвор. Добро. По втората точка за црквите, јас сум учителка на главниот владика на Република Македонија. Во поздравувам, Степан, да си ги опули очите. И тие околу него, верниците. Иначе верувам во Бога, мада сум просветен работник, јас тоа си го почитувам. Со бугарите многу да не манипулират. Затоа што јас немав ни 5 години, 6, брат ми имаше 9, бугарски школи имаше до Велмевци, Демирхисарско, а од другата страна пак имаше албански училишта. Ова никој досе не го читал. Да влезеш огнен кај мене дома,
ќе видиш историја имам од памти век. Нити Грција постоеше, нити Албанија постоеше, нити Македонија. Добро, ве молам држете се до темите. Значи, да, имате три теми на кои што ве замолувам да се држите. За првата дискутирам. Не, вие дискутирате за првата три минути, сега дискутирате веќе за втората. Ве предупредувам, држете се до темите. Заради јазикот. Заради јазикот. За јазикот немаме тема. На бугарски јазик се пееше по црквите. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, со огромна почит кон вашите години и вашето искуство. Ако не почитувате дека треба да се јават и други во емисијава, а го трошите времето на останатите кои што сакаат тоа да го направат, не зборувајки за три теми, господјо. Значи не една, не две, три, тогаш не можам да ве оставам да продолжите и понатаму да им го трошите времето. Добар ден. Здраво, Македонио. Ве слушам, господине Кавраков, повелете. Осип Кавраков, поздрав до вас. Посебно ми е чест што си гост у ова емисија. Не гост, него за мена. За мена, точно. Мартина си е домакинка тука. Така е. Повелете. Ја само за една тема и конкретни работи. Ајде. Бидејќи се работи за верата, јас сум верник. Јас сум Кавраков Венцислав, православна христијанска вера. А бидејќи прво турам верата, па името, па се натаму идентитето, значи прво ми е многу битна верата. Е, бидејќи темата осетлива, ќе зборам со факти. Ајде. Овие протести се од страна на некоја фондација, значи од актуелната власт. До сега и одлуката што е донела синодот на Бугарската православна црква е уред, тие донеле една одлука. Меѓутоа, политиката и овие што страйкуваат сега, фондацијата на чело со владата, тоа се знае провладина, нема зашо да протестира. Бидејќи, тие се држале по канонските закони на црквата. А се што се вмешува политика, се знае. Се знае натаму. Се знае дека се што се направило ќе има последици. Вака сега. Многу политика во верата не смее да дозволи граѓанинот. Јас ќе се вратам само да дадам ексклузивно. Пред година дена, многу поврзан настан со ова, дојде во Скопје, во градско, републичката библиотека, Тихом, духовникот на Путин, млад човек, 56 години, ужива невероватна симпатија, симпатија ја воде половин култура у Русија, дојде специјално во ова парче земја да каже две работи. Ја ќе ги кажам и од тоа ќе се извлече, секој ќе извлече заклучок. Добро. Дојде и кажа дека доваѓам од Београд. Таму бев со една задача да помогнеме заедно со Српската православна црква за признавање на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Тоа е првото. И второто, да промовираше книга, замислите, бестселер, кој не се памте, у 1.200.000 примерот си е продадено првиот месец кога промовира книга. Не свети, а свети. Како да се дојде до православната христијанска вера? Добре. Како да се стане? Добре. Значи, тој го кажа ова и стоеше позади следното. Русија и Србија сега заедно исправаат грешки на некои наши што покушаат да ми дирнат во верата, покушаат да ја приначат нашата автокефалност и еве доваѓаат работите на виделина. Да. Само вака посебно ме дрогна тоа што е ставивте тема, многу битна тема, оваа тема ќе произлезе натаму со позитивни работи за Македонија. Благодарам многу. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас, следен на линија, повелете. Ало. Да, ве слушам, добро утро, добар ден. Добро утро, за прв пат се јавувам во емисијата. Мило ми е, повелете.
Па би сакал нешто да продискутирам за Заев ја прихвати поканата на Мицковски за тебе. Ајде, поверате. Па редно беше и некој некој председател на ВМРО да прифати некој дуел да оди. Јас не ми е сватливо шо толку дискутира за владата, која владата е 7 месеци на власт. За 7 месеци чуда не се пра. Како прво, 11 години беа на власт, видовме што направа. Се тоа јасно ни е. Е сега, да ги оставиме да видиме малце да раководат со државата, па да видиме и економија, и Министерство за надворешни работи, и се. Е сега дискутират за работела неисправно владата. Е, па еве ги оставивме да работат, работеа, недопирливи беа, и на крајот видовме што излезе се. Е, па сега, кога веќе сака да сега гледам, сака да организира протести на втори. То не е сакање да организира протести. То е барање да се спори инцидент. Оти тој самио рече дека после за летово дека ќе е турка владата. Само да ми објасни на кој начин, сем видовме нивниот собир како изгледа на 27. И сега од сето то тие прапатриоти и не знам шо. Па изволте, нека соберат, и ако соберат појќе од 15.000 луѓе, слободно нека се слика и ќе оклајме премиер него. Так. Толку фала, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. ВМРО-ДПМН и коалицијата организираат протестен собир на 2 јуни во 20 часот пред владата на Македонија. Изјави председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски по синокешната седница на Централниот комитет на партијата. Тој додаде дека на оваа седница, како и на предходната на извршниот комитет, била разгледана актуелната политичка и економска ситуација во земјата. Мицковски најави дека денеска патува за Софија на самит на Европските народни партии. За нашто збруваше и гледачот. Повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Поздрав до тебе, одмени до телевизија. Благодарам, поздрав и до вас, повелете. Така, одлично и денски водише мислије, само после 4. Да, малку недоспан делувам, но добро е. Добро, не, одлично си. Тамане. Одлично. Да, ве слушам, одлично, повелете. Одлично, нема проблем. Видете, за ова темата со дуелот, за ТВ дуелот со Зоран Заев и Мицковски Христија. Искрено да ви кажам, човек кој многу малце се занимавал со политика, неќе може да се снајди во тој ТВ дуел. Затоа што она што го кажува, го слушав и на вестите, и нени, и на други, и на трети, кажува дека оваа влада се занимавала со криминал, со корупција. А јас мислам, тој треба да си ја кажи својата вистина. 11 години кој занимаваш со криминал и со кражби, унисување на Македонија до темел. Тоа треба да се го согледа. Тој како лидер на ВМРО-ДПМН треба се грижи да ја реформира партијата, а не да се грижи за СДС, што правило и како правило. Па за 7 или 8-9 месеци ова партија не може и нема чарно стапче да направи се најдобро, што кажува 500 евра плата, не знам, некои на 100.000 на докторите плата. Тоа ќе биде. Тоа е зацртано во рок од 4 години во програмата на коалицијата што е предводи Социјалдемократскиот сојуз. Така да Христијан Мицковски малце треба да се соземи дека веќе од кај него 50% му избега неговите коалицијни партнери. Јас не знам зошто
прави некои работи што не се дозволи. Е сега, ја ќе ви кажам од безбедносен аспект как го ценам тоа. Христијан Мицковски, сега веќе таму видоа дека на некој начин ќе се створат услови да Македонија го реши проблемот и со името и влезе во НАТО структурите. И тука се прават збрките. Да знаете, јас сум паталец, не сум гаталец. Так. Јас се кажувам она анализа која што сум и јас правил. Затоа што прво и основно 11 години Македонија не беше мрдната од прагот од 2005 година со кандидатскиот статус. Е сега која веќе почна интензивно да се водат преговори за името за во НАТО. Сега однаш тој прави некој негативни, па тој треба да биде пресреден. Ако е опозиција, треба да се надоврзи на таа цела работа што е работа оваа влада со оваа коалиција, да можат на некој начин да помогнат во излегувањето од оваа кал во која што се наоѓаме ние како Република Македонија. Со самото влегување во НАТО и во Европска унија со преговорите, па ние ќе добиеме многу, многу за Република Македонија. И она што го кажа 18 веќе пред договори стоа да се потпишат за влегување на страни капитал во Република Македонија. Треба да се свесни во тоа дека со влегувањето во НАТО капиталот што го внесува од надвор сите држави ќе биде на сигурносно. И тука Република Македонија полека ќе излегува од ова сега кал што е сега, и младата генерација ќе на некој начин ќе се запусли и ќе има екзистенција. Боре. Така да Мицковски, јас мислам дека многу избрза и овој сега што го закажува процесот пред владата, јас знам искрено и кажам што ќе протестира. Што сакаат тие? Поново пак сакаат 27-ми да го направат циркусот. Нема да го направат, да знаете. Дека му помина тие работи, не му поминува повеќе. Добро. Така да нека не изиграва некој голем херој или голем патриота, затоа што ние го познаваме, го знаеме кој е. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Како е? Еве вака предплодне да се слушнеме. Викаш си недоспан, затоа требало дома да си отидеш право од работа и да си легнеш, да си наспиеш. При толку родендени и останати обврски на вечер, мене ми помина роденденот, но имаше други родендени на кои што морав да присуствувам, така што тоа е. Па добро, ти издржиш се, ако нема гајле, отрпнат сум јас. Да. Младки. Така е. Само да сум на тие години. Тогаш највече стварав. Повелетајте. Епа сега да честитки до Зоран Заев и до Мицковски, што ќе има дуел, да видиме како кого повеќе ќе вреќа. Они обично така дуелите дивни завршуваат со вреќање, со нападање, ти си ваков, ти си таков. А знаеш, са, морам да кажам, некоја како рекла, подржи го Копилево да се насмеам на курвана. Пријатно до вас, благодарам за јавувањето. Малку поинаку ја знам јас поговорката, односно, затоа ве остави, затоа што може би до крај, ако беше кажано така како што ја знам јас, тоа копилјачката во случајот би било, но добро, ке во друга прилика ќе се слушнеме. Поздрав до вас и убав ден, знаете зашто ви исклучив сега. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Да, ве слушам, добар ден. Лилија на телефон. Поздрав до вас, Лидија, како сте? Кога ја менувате Мартина и имаме можност да се слушнеме, значи, одлично ја заменувате, тоа сум ви благодарам. Покажала, не треба да... Не само не знам што е со Нејза, она вчера како да не беше добра. Како не, да има приватни обврски. Има некоја приватна работа, да. Борет. Само да не се секирате, ништо страшно, не е приватни обврски се. Така. Битно е да сте добри со здравјето, сите млади кои што... Супер сме. Од нота на душата ние повозрастните ви го посекуваме тоа. Благодарам многу и вие исто, повелете.
Кајмен Огнен е ситуацијата многу душо комплицирана, да не е пред јавноста сега замаран, меѓутоа како пише Огурниот, такав е он. Се надевам дека ќе бидете добро, ќе се слушаме. Ви благодарам. Так. Ви благодарам многу. Јас малку околу црквава би преговорила. Искрено да ви кажам, еднаш во животот еден дуел гледав меѓу Љупчо Георгиевски и Бранко Црвенковски. Mm-hmm. Иако тогаш бев член на СДС, добро. СДСМ, mm-hmm. и многу се разочарав, искрено да ви кажам. Добро. Едноставно сметам дека треба многу да пораснеме во тој дел, нашата свест да биде на завидно ниво, па да едноставно си дозволиме еден културен настап, еден разбирлив настап, да не бидеме оно, како се вика, гладиаторска, овај, една, се ја ме вовлековте на некој начин, ја се вовлеков, реков, ке дискутирам само за црквата, mm-hmm. да не бидеме гладиаторска сцена, па знаете, до максимум да очекуваме кој кого ќе го уништи, не сум припадник на нешто такво. Околу црквава, мислам дека господин Стефан се стави во една незавидна ситуација. Мое лично гледање. Знаете, си го погази неговото достоинство, ама го погази достоинството на нас верниците. А, барајки, нели, по канонскиот ред на нештота, пат како да бидеме признаени како црква, јас мислам дека он требаше да знае дека Бугарската црква не може да ни биде мајка црква, нема да ја дозволат, има поголеми цркви од неизе, од кои зависи и самата Бугарска црква. Значи, на ова, со 1000 годишнината од Охридската архиепископија, сепак, како македонка, како православна, апсолутно дека ми е криво некој на таков начин да не одбие, да не употребам друг израз. И се сложувам со гледачот, со господинот Кавраков, што рече, јас се сомневам дека политиката има умешано прсти во целава ситуација. Искрено, во целава ситуација, не знам колку вие, Огнен, ќе се сложите, меѓутоа, во сите сфери на постоење на Македонија, ќе се изроди некоја политика која ќе ни застане на патот на нешто убаво, на нешто што и е безазлено, да кажеме. На тој начин ништо лошо на никого не му правиме, ако некој дојде поканет и ни направи чест. Е, сега има и една самокритичност во однос на нашата држава. Ние сме по редот на нештата секуларна држава. Меѓутоа, имате ли чувство дека повеќе не спаѓаме во секуларните држави? Политиката и црквата се испреплетоа и се врза, и јас сериозно да ви кажам, сум на некој начин и во тој дел разочарана. Ве поздравувам, ви посакувам секое добро. Благодарам за јавувањето, Лидија, поздрав и до вас, и јас вам ви посакувам убав ден. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Добар ден, маестро Огнен, тука маестро Петар Христовски Пепи. Поздрав, Пепи, како сте? Добро, еве. Повелете, ве слушам. Пини теми, браво, браво, браво. Значи, за црквата нема да зборувам, ја верувам дека ќе помогне нешто Бугарска црква околу. Добро. Признавањето. Тоа е моја мислење, разбираш. Добро. Е, така. За парите, уште не сум ги видел, добро е тоа. Така, не, тоа не е добро, напротив, треба да ги видите и да ги имате и почесто да ги гледате. Да ги гледам, да ги имам. Јас не знам каква среќа има вчера, само што ги пуштија во оптекот Сабајлето, веднаш добив 50 денарка. А, убави се, а? Да, фини се, бидејќи се многу помалечки. Помалечки, така. Да, може да ги загубите некаде низ џеб, затоа новчаник, паричник носете си. Си имам новчаниче. Имам и тоа од снука ми даја. Е, одлично, со здраве си го користите, повелете. Хвала. Е, сега за првата, оштар рептен. Мхм. Никако дуел. Добро. Зошто? Е, прави, да не именувам, да, може да дојде до неубав инцидент и на дуелот, и на протестите. За да дојат па на власт, за да не одат таму, кај што им е местото. А веш Круевски е на пат теде таму. Знаеш та веш. Е, така. Значи, не треба никако да дозволи тоа. По моја мислење, сега господин Розаев знае, ама да не биде до некој инцидент, не се кај ке, еве, видиш, шо би рече, видиш, тоа е, а сега, нови избори, у наводници.
Така, толку од мене, кратко објаснет. Поздрав од Пепи до сите. Поздрав и до вас, Пепи, благодарам за јавувањето. Доколку имаме следена линија, вклучуваме. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Па, велам ја цело време и тврдам дека од минатиот април навака ВМРО има склероза и фатил. Му се местат на Заев, што го викаме ние понапред, значи Сирал Джамли, која викаме не Спотер. Добро. Му се местат на Заев и на неговите советници ВМРОвсиве да ги расчукаат како бебе звечка. Они до сега ги прават, ги лупаат, овие уште повеќе се местат. Наместо да земат да седнат, да направат една стратегија ВМРОвсиве. Што ќе зборат, што ќе критикуваат? Абе, лупаат кој максим по дивизија. Зашто Мицковски ќе се контра со Заев, кога тој треба прво седат на Заев да му одговори како ги има купено 5 хидроцентрали, мали, што го критикува Ангјушев. Они гати сега да ги тргнаа раците веќе од Ангјушев. Го нападна едно време Ангјушев, но кога почна да се појавуваат финансиските игри околу електриката, поп, ВМРО се смири. Што ќе разговараат они, што ќе му контраат на Заев, ми интересира што ќе нападнат. За долгот што расте, па долгот е земи, врати и попуни дупко, отшупљево празно. Тоа на сите ни е јасно. Пензиите ги, не ги покачил Заев. Ајде да нека пресметаме колко е се, дека од 500, дека за овие 6 месеца најниската пензија има добиено покачување од 400 до 500 денара, зависи кој како има. Што ВМРО им го даваше на пензионерите на 2 години, секогаш пред избори. Што ќе критикува? За криминалците, советници? Па за ништо да се збори. Цел централен комитет им е на суд и уште глумат лудило дека сте честни. Не знам, знаете, ја сам прифаќам дуел, но сварно да имаш тоа да му контраат на нас заед. Так. Ева, че ме ја упорно тврдам дека во минатите 11 години преку ЕЛЕМ тврдам и тоа го гарантирам дека го пляќкаа македонскиот народ. Зошто? Како ќе оправда сега Мицковски 8,5 евра по килоджул ископ со неговите 14 кога он бил директор? Или неговите 270 милиона дадени евра за ископ, за услуги, со 75 милиона сега што распишуе ЕЛЕМ тендер за набавка на тешка механизација за ископ за во Суводол таму во Битол? Како он ќе го оправда тоа? Беше генерален директор, да го прашам. Зошто он тие пари што ги спремаше за Јура паркот во аеродром, не ги намени тогаш за тешка механизација за ЕЛЕМ? Значи, влечеа погрешни потези. И сега не знам што сакаат да критикуваат. Разговорите за името? Па пазете, и врапците во Македонија дозна што Заев преговара и договара со Ципрес. Врапците дознава. Што он ќе критикува за името? Што? Тоа ме интересира. Еве, ќе им каже дека се договориле да има представка, они немаат став. Што ќе каже дека не се слагаат со Горна Македонија, Долна Македонија, Северна Македонија? Па еве го вчера искочи Светска банка, една четвртина од луѓето си одат. Сега не е јасно зашто го немаме пописот 2014 година. За да се скрие вистината дека народот од Македонија, што беше 11 години убаво, што ни цветаа розите по сите параметри, вертикално и хоризонтално, една четвртина од граѓаните на Република Македонија напуштиле државата во последните 10 години. Што ќе критикуваат, ме интересира. Дали ќе искочи Мицковски, ме интересира храбро, јавно да каже на овој народ од каде ВМРО ги најде парите прва за белата зграда? Тоа да ми го одговори мене он. Јас тоа не го прашувам. Од чиви се тие пари? Па после се друго нека критикува. Али прво да каже со математика, со сметка, колку чини зградата Централниот комитет на ВМРО да помене и од кај им се парите? Е, нека даде на спецификација да искочиме и да видиме точно. И да видиме дали ќе ги каже кај се личните карти што ги повлекува, што ги штанца, па ги повлекува. У кој бункер ги сокрива? Па после нека критикува за се останато. Имам уште да кажам, ама ајде да не бидам толку дугачок. Да. Имам многу прашања да му поставам. Так. Ајде, пријатно. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето. Одлуката на Бугарската православна црква да не учествува на одбележувањето на 1000 годишнината на Охридската архиепископија е донесена под притисок на Руската и Српската православна црква. Вака дел од познавачите на црковните прашања ја коментираат вчерашната седница на Светиот Синот на БПЦ, на која бугарските владици одлучија да ја одбијат поканата на господин Стефан за заедничко одбележување на годишнината од постоењето на Охридската архиепископија. Цитирам. Следува период во кој православните цркви ќе се борат околу нивните интереси. Очекувам од бугарските владици да се преиспитаат какви чекори ќе преземат понатаму во однос на Македонија, изјави Бранко Ѓоргевски, аналитичар.
Ваквата одлука најде на критика и каде од бугарската јавност. Бугарскиот европратеник Андреј Ковачев на својот Facebook профил упати критика за владиците кои гласале против, а ги поздрави владиците кои гласале за заедничко чествување. Цитирам. Честитки за оние кои гласаа за другите одбиваат да бидат потомци на Бугарската Охридска архиепископија, не ја прифаќаат подадената рака и барање да бидат црква мајка, не направија ништо за нив и повторно ги оставија во рацете на србите и други, напиша Ковачев. Според Ѓоргевски, со овој потек на БПЦ се испраќа порака и до Македонската православна црква. Цитирам. Нам ни е порачено дека не смееме да бараме од БПЦ да ни ја признае автокефалноста. Светиот синот на БПЦ со мнозинство гласови одлучил да не даде благослов представници да земат учество во прославата што ќе се одржи на 27 мај во Охрид. Против учеството на прославата биле 8 од владиците, а 5 биле за. Добар ден. Добре дојдовте во клубот на утро. Да ви благодарам, добре ве најдов и многу бало се чувствувам. Сега ние сме ли домаки никога, а ги ќе не модерирате. Може така? Видува? Утринско собрание, повелете. Ете така, ама огнен таблата, она, ве молам, држете се до темата. Е, тоа е за во другите емисии. Овде не се меша многу. Пак сири Василе Орото. Добро, сега вака. Колешката Мартина како поставила правила, така јас ги почитувам незините. Она е многу по, како да кажам, по зборотлабава не одговара, затоа што е многу... Не е стрикна како вас. Но добро, вие, мора да сме различен. Влеговте во Шемала, во утринскава Шема, па ми го дозволувате времето, вие некако на двете минути сте поограничени и то... Но, добро, мора да играме добар така, полицаец и лош полицаец. не во тој смисло. Повелете. А како да е, добре дојдовте и добре дојдовме. А ви благодарам на домакинствување. Така, благодарам. Ќе се обидам да бидам стрикна и само ќе замолам технички доколку може ова како генерална овај забелешка, ако може побрзо да се движат кога се неколку теми во Кајроно, затоа што и за една тема човек едноставно му треба подсетување, па за да не губиме време. А добро, да значи почесто да ги менуваат долу темите. За да бидеме стриктни на темата, ме сваќате, јас сум за тоа да се држиме. Добро. До темата и да не се расплинуваме. Погледнете. Добро, договорено. Од иде на 11 години, кои никако да се заборават. Значи, јас не ја заборавам оваа година, која некоја прават 7 месеци, некој 6, некој 5, така да метрото, очигледно и метрото не е. И на самиот почекот, тоа ќе кажам, ниту Мицковски, ниту за од мене во Иглина ќе добијат глас. Значи, од тука да сме најасно од која позиција говорам. Тоа што ја прифати поканата ТВ дуел, за мене е позитивно. Кој кого ќе смачка? Како ќе почнат? Дали ќе почнат со навреди или ќе завршат? Ние им го знаеме репертуарот, е неминовно. Значи, ќе видиме дали меѓу навредите нешто ќе чуе, нешто ќе не... ќе ни даде нас некакво сознание. Но, во принцип, ја го поддржувам дуелот и мислам дека ќе биде околу ова прашање, околу информациите, сепак на толку веќавање транспарентност, околу прашањето за името кое е веќе антефинен дојдено, не е во ред да бидеме толку дезориентирани и дезинформирани. Ева вчера конечно на вашата телевизија во дуел изгледа господина Десковски, за кој сметам дека е стожер на правата платформа за името, и кој едноставно на нашите граѓани им го објасни до коска ергаумер дека и за внатре и за надвор, и дека едноставно тоа е тоа, па сега работата е take it or leave it. И како што вика господинот татко на три деца, ние тука се слушаме, значи тоа е голем залог, секој индивидуално ќе решава. Јас ќе подсетам на анкетата од Телма, во која само 14,1% прифаќа безусловно секоја промена. Тука 10% ги тргаме албанците, они, тоа е во ред, не би ништо, а не ги засега, и стануваат само 4,1% македонци околу името. Сакам да кажам да не аменувам темата, да се вратам, мислам дека околу сите тие работи ќе биде ТВ дуелов и од тој аспект го поздравувам. Што се однесува до прашањето за Македонска Будуварската црква, односно реакциите кои се денес во Софија, јас на друг начин го поставувам и го гледам тоа. Знаете, во бугарското ткиво
има еден дел кој ја сака Македонија, кој едноставно се радува на независноста на Македонија и кој на здрави основи, а тоа е основата држава црква, а ја прифаќа македонската црква и ја почитува. Останатиот дел се сите оние што не својатат, вие како прилепцонец многу во знаете, слушале бабовци, дедовци, нема да набрегувам таму, значи ја знаете приказката и знаеме околу што сета таа работа се врти. А јас навистина сакам сослужување со сите православни цркви, но најверојатно е дека каноните ќе мора да се почитуваат. Бугарската црква, да не заборавиме, е под огромно влијание на Руската црква. Тука дека и треба да биде, така и треба да биде, и покрај тоа што црква на црквите е нелицари градската, селеска. Но овие работи едноставно треба да јасни, затоа што бугарската асимилација, ја што го нарекувам трето бугарско живееме, е едноставно неприфатлива за многу од нас. Арогантните ставови од Джамбаски до Каракачанов, па пречи изружењето толку близко министерката за овај Рамила Шекеринска, така да тие работи убаво го треба да се избалансират и едноставно нештото треба да течат така како што македонецот сака. Не принудуваат од мен. Ние во поглед на името сме не принудуваат да се менуваме. Тоа е тоа што ние не го прифаќаме, тоа е ерда омнесот и тоа е тоа ќе видиме дали 4,1 ќе стане помал број или ќе порасне. Јас мислам дека бројот ќе се намалува. Ве поздравувам, повелете и друг пат во нашиот термин утрински, попладневниот помалку ми одговара, така да ќе се... Затоа поредко се слушаме во тој термин. Вочи. Поздраве новни, имајте пријатен сон. Благодарам и јас вам ви посакувам пријатен ден. Одиме со следно вклучување. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Па, така, за темите. Ајде, поверете. Тебе дујавот никако да не се прифати од страна на Мицковски, бидејќи... Да, само намалете го тонот на телевизорот, за да не ви доцни гласот. Нема проблем. Да. Бидејќи нема што да се збори тука, Мицковски треба да ја остави оваа власт, да се дави по калта, по живиот песок и понатаму во историјата да не биде вмешана во овие црни сценарија. Што се однесува до гледачите, ги слушам, а оваа власт крадела, не знам што правела. Дали тие заборавија кога парите Црвенковски и бандата ги изнесуваа во црни вреќи? Дали заборавија кога оставаа 300.000 народ без работа и невработени? Па Груевски ја подигна државата од пепел. Не можат да му бидат ни до колена. И така малку да се засамат или да се да им текне што зборуваат, да се присетат. И сега бараат конструктивност. Никаква конструктивност. Како што кажав. Сами да се дават вокалта, сами да бидат со црни букви запишани во историјата. Толку. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој среден на линија, поверете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Јас мислам дека ова е втор пат некој да прифати од ова самоставување дуел. Инаку никој не се удостојуваше до сега да има на дуел излези. А како друго, Мицковски сака да направи некој на 2 јуни. На 2 јуни, добро. Тој очекува дека ќе има контра, како тој што праеше со сите негови, некој направи нешто, тој веднаш тие контра, сака да се испотепа народ, е нема да го дочека тоа. Ќе поја да 5 души нека се изборва сами, сами нека се одговара. Другото, секоја има право да си мисли како сака и секој е доволно свесен, дали знае што зборува или не зборува. Секој за себе си мисли дека е исправен.
има право да се брани својата партија или своето мислење. Не може никој ни мене да ми наложи аз да го сакам некој или да го нејдам. Тоа си е лично мислење на граѓаните. И колку сака или нејдам, своје право е. А за црквата си има таму кој да си решава синори, минори, не знам кој, ние не сме толку паметни да кажеме кој треба. Сами си се меша, сами си се обмешува. Пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме следна линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас. Така, ја мислам дека секогаш кога се подава рака треба да се прифати, меѓутоа во тоа прифаќање, во тие разговори да се влезе без на раквици. Значи секој да оди со своји прашања, а другиот да даде најмеродавни одговори на оно што е поставено и обратно. Ако така влезат во тој дуел и ако така ги изнесат проблемите кои што сега се решаваат и проблемите кои останале нерешени ради одредени проблеми кои што, значи, оправдани или неоправдани, значи не добиле финален крај, овдека може, значи, да се види дека, значи, меѓу политичките партии постои разбирање. Ако сака, значи, еден ден да дојдат на власт, дали едните или другите, без диалог, без разговори, без преговори, нема шанса. Затоа што, ево, ќе спеме прост пример. Се се војува на бојно поле, ама крајот го има зелената маса, преговорите, разговорите и така да. Ја мислам дека сите одека ние лупаме глупости, не треба ово, не треба оно. Се мора да се решава со преговори. Може да греши едниот, може да греши другиот. Меѓутоа, затоа е тој разговор. Ќе се укаже едниот на другиот каде греши. И сам ќе се најде себе си во тие лавиринти. Дали стварно треба нешто да попушти, дали нешто треба да прифати од другата страна, и на тој, само на тој начин можеме ние да дискутираме. За втората тема, ова е нехумано, недобро од страна на Бугарската црква. Ако тие мислеа, значи, дека треба да не учествуваат на таа прослава на 1000 годиштината, тие не требаше да прифатат ни да ни видат мајка црква. Ја мислам дека ова е, значи, несериозно од нивна страна. Може да се на 24 мај да учествуваат, да чествуваат на прославата во Рим, а одека не може да дојдат да чествуваат, значи, на прославата на 1000 годиштината на Охридската архиепископија. Ја мислам дека ова е несериозно и треба малце да се размислат и едните и другите, дека сепак сме ние прво православни земје, имаме собствена религија која не е двој, ние сме исто и тие православни и ние, и треба разумно да го решават овој проблем. И за третава тема интересна е како, значи, ни се бендисуваат овие новите пари. Да ви кажам најискрено, тие се вчера пуштени и мислиш и дека може малце порано е ова тема ставена, зашто уште не сме ги видели какви се. Најверојатно ќе бидат добри, што, значи, има такви квалитети во изработката и ќе ги прифатиме онакви какви што се. Благодарам и поздрав до гледачите на канал. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Следен на линија, повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Сакам да допринесам ја во однос на темава што е. Ајде, ве слушам. За дуелот меѓу Заев и Мицкоски. Време беше да се сретнат лидерите, да видиме што. А она што е злоупотребено, да не се навраќам на назад, дека ВМРО е на некого припаѓа, никој не може да биде поголем ВМРОец од мене, поголем патриот во државата, и го нема никој то право да ми го одземе мене и на моите деца, и на мојата фамилија, и на моите предедовци, дедовци и слични. Ова е невидена глупост што се случува во Македонија, да некој каже кој бил ВМРО, кој е патриот, кој е што е. Ја мислам дека Заев машки постапи, не зато што има тој Мицкоски вредност некоја како политичар, познавајќи го јас лично него и неговата фамилија, тоа се луѓе кои доаѓат по некој начин избрани да штитат и да бранат, али е добро. Темата треба да биде така, и ја су имали со Заев недоразбирање, али за мене е тоа момче,
храбро. Добро. Заев, што прифаќа на работа, што се прифати на едни тешки ситуации ова земја да извади од оние маки што ги наследивни, да не се навраќам како се историјата враќаше со Лјупче Ѓорѓиевски, дете кое дојде, кој го пласира од надвор и од страна недомашните патриоти. Тие се историји кои треба да се докажуваат допрва на правите историчари макаронски да кажат. Сака да спомнам и за Бранко Црвенковски, една господја стана, ја редко се ја во овој емисија, пратам, јас сум 70 и кусур години човек. Бранко побара во собранието ретроактивно да се врати криминалот со закон. СДС гласаше, ВМРО не гласа. Тогаш беше на власт ВМРО. Јас се прашам зашто тогаш Груевски, херојот на тие ВМРОвци, не дозволи да се изгласа закон да се вратиме ретроактивно. Е сега, една работа само да кажам да не дозволи. И на крај тоа, бидејќи завршуваме. Сакам да кажам, браво Заев, прифати, оди отворено во очи и кажи што правеле и што се случило. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Посакувам убав ден. Почитувани гледачи, се гледаме повторно по паузата која што ќе седи по вестите во 12 часот, кои се во продолжение.